Преполни контејнери опколени со отпад. Околу нив може да забележите улични кучиња, посебно во близина на месарниците. Овој проблем постојано ги загрижува тетовци. Мунгеса контејнерове во ред ништо лаѓе за Тетово, сепсе на ње лаѓе, доматам кога диса палате баними, ме се цилам дошла ме 20-30, 40 апартаменте бренда, доматам ка ветам 2-3 контејнер. Ме чка, доматам, ato së nëmbushen shumë shpejt, të më thënë edhe derdhen shumë shpejt, kështu që është një kompleks problemesh i cili kërkon zgjidhje, ka kërkuar një kohë më gjatë zgjidhje, të më thënë vazhdon të jetë një nevojë imediate për të zgjidhur, por nuk ka patur asë një herë, të më thënë një vullnet nga ana e komunës e Tetovës për të adresuar këtë çështje. Sigurimi i disa kontenjerve mund të zbus dhe ridiku problemin, por jemi shumë lart nga ajo që është nevojshme. Одјавното комунално предпријатие Тетово велат дека тие работат на чистење на контејнерите секој ден и дека го зголемуваат бројот на кантите за отпад. Секторот за хигиена при ЈКП Тетово врши собирање, акумулирање и депонирање на отпадот секој ден според планот за работа. Исто така го зголемивме бројот на контејнери на главните улици со цел да имаме почиста средина. Но последните денови имаме зголемување на количината на отпад, поради тоа што во руралните општини нема постојано собирање на отпадот. Имаме зголемување на градежен шут фрлен во несоодветни места од несовесни граѓани. Оваа ситуација се очекува да се влоши во текот на летото кога во Тетово се враќаат печалбарите и имаме енормно зголемување на бројот на жители, а тоа влие врз зголемувањето на количината на отпад. Од локалните власти нема никаква најава како ќе се менаџира таа ситуација.